да го изберете? Јас уште од понеделникот сум во комуникација со дел од директорите на јавните претпријатија, актуелните директори, кои што во наредниот период ќе бидат променети. Нормално е секој да функционира со свој тим. Во понеделникот имаше 16 исправни возила од комунална хигиена. Мислам дека до вечерва ќе успееме да имаме околу 40 возила на располагање. Дополнително ќе помогнат и колегите градоначалници од внатрешноста, како што тоа беше случај изминатиот период. Ќе бидат вклучени и цистерни за перење на улиците. После долго време ќе ги переме и улиците во главниот град, плоштадот ќе се пере вечерва, од денеска започнуваме. Кејот сериозно ќе се чисти, но и ќе се пере кејот вечерва, така што дел по дел ќе ги ревитализираме и јавните претпријатија, да ги доведеме во нормала. Веќе утре имам состанок со, ќе ви известиме и за тоа, со приватните автопревозници, каде што очекувам за голготата која што имаме со ЈСП да биде во прва фаза надмината на некој начин со уклучување на 60-тина автобуси дополнително, кои што ќе бидат во функција за граѓаните во градот Скопје, да не дозволиме во зимата да имаме проблеми како што имавме изминативе неколку години.